Го продолжуваме сериалот на разговори со деканите, продеканите на факултетите при Универзитетот Гоце Делчев. Денеска разговараме со професор доктор Зоран Десполов, продекан на факултетот за природни и технички науки при Универзитетот Гоце Делчев. Продекане, ќе зборуваме за актуелниот конкурс, излезене, кои се можностите кои што ги нуди вашиот факултет оваа година на студентите. Факултетот за природни и технички науки при Универзитетот Гоце Делчев во Штип оваа година според излезениот конкурс може да запише 555 студенти, од кои 305 студенти во како редовни студенти во државна квота, 140 студенти редовни студенти со кофинансирање и 110 студенти вонредни. Кои се студиските програми што ги нудите како избор на средношколците? Студиските програми кои што ги нудиме, тоа се традиционалните студиски програми по рударство и геологија во Штип и на дисперзираните студии во Прилеп и Скопје. Исто така и имаме запишување на студенти на студиската програма архитектура и дизайн. Оваа година повторно ќе се запишуваат студенти на инженерство на животна средина, биологија, географија и во Струмица ќе се запишуваат студентите на студиската програма по градежништво. Имате едни од најинтересните студиски програми. Има ли интерес пред вашите проценки од годините предходно искуството кое што го имате и за оваа година? Предпоставуваме дека ќе има интерес за запишување на студентите на факултетот за природни и технички науки. Тука пред секи ги спомнам рударството и геологијата, затоа што во Република Македонија престои еден инвестициски бум во поглед на рударството и геологијата, бидејќи престои отварање на голем број на рудници претежно за производство на бакарна руда. Меѓутоа интересни се и студиските програми по инженерство на животна средина, како и студиските програми биологија, географија и индустријската логистика, имајќи го во предвид фактот дека во Република Македонија се отварат поголем број на развојни зони. Што од оно што како пракса можете да им го понудите на студентите кои што доаѓаат кај вас покрај наставата која што се одвива претпоставувам на по ЕКТС, што е оно од практичниот дел што го прават студентите овде? Покрај наставата, студентите се вклучени и на некој начин и во научно-истражувачката работа и во апликативната работа. Ние студентите ги вклучуваме и во изработка на проектна техничка документација за рудниците. Застапена е теренската настава, бидејќи ние во рамките на нашите наставни програми и имаме обврска да извршиме и изведеме теренска настава, која што најчесто извршуваме во рудниците и во некои лаборатории и така натаму. Како се одвива соработката со стопанството? Имате ли соработка со кои капацитети во Македонија, може би во странство? Соработката со стопанството е на завидно ниво. Ако се има во предвид фактот дека во нашето стопанство моментално на раководни места се студенти кои што дипломирале на овој факултет или на поранешниот рударско-геолошки факултет, тоа се менаджери во рударските предпријатија, тука ги спомнам рудникот ЦАСА, рударско-енергетскиот комбинат Битола, рударско-енергетскиот комбинат Осломеј, понатаму цементарницата Усије и така натаму. Така да голем е интересот за рударството и геологијата и можам да, слободно да ви кажам дека денеска на пазарот многу се барени рударските и геолошките инженери. Така да во догледен период може би ќе има и недостаток од овие кадри. Така, соработката со други универзитети, други факултети, имате ли во смисла? Имаме соработка со други универзитети. Тука би ги спомнал Ројал Универзитетот во Лондон, ги спомнал универзитетите во соседните држави, тоа е Универзитетот во Белград, каде што имаме одлична соработка со Рударско-геолошкиот факултет, понатаму Техничкиот факултет во Бор, имаме со
соработка со Техничкиот универзитет во Острова Република Чешка, соработка со Техничкиот универзитет во Кошице Република Словачка, Миногеолошкиот универзитет во Софија и други. Има ли можност студентите да одат на размена некој од овие факултети преку некои можеби програми кои што ги има на универзитетот? Се практикува ли тоа во изминатата? Да, се практикува. Во изминатава година ние имавме 20 студенти од студиската програма Рударство, замина на преку Еразмус програмата за мобилности, беа на универзитетот во Љубљана, кој што заборав пред малку да го спомнам, на наравнословниот факултет, каде што 8-миот семестар ја слуша наставата и ги положи испитите на тој факултет. Тие беа многу задоволни. Имав пред неколку дена средба и со професорите кои што учествуваа во нивната настава, исто така и тие беа многу задоволни. А на база на реципроцитет ние добивме и 20 студенти од Словенија, каде што едниот студент беше на додипломски студии на геологија, а другиот беше на постдипломски студии, кои што успешно ги примивме и тие исто така го овде имаа настава и ги успешно ги завршија испитите. Во однос на наставниот кадар, кој е фондот со кој што располага како наставен кадар вашиот факултет, имате ли можеби можност за соработка со наставен кадар од други држави, од други факултети? Факултетот има 22 професори. Во скоро време очекуваме уште 20 нови доктори, кои што кандидати кои што треба да докторираат. Меѓутоа, бидејќи имаме голем број на студиски програми и голем број на кои што се дисперзирани во други градови, сепак имаме недостаток од професорски кадар. Имаме соработка со во поглед на дополнување на наставниот кадар со Универзитетот Кирил и Методи, Универзитетот Климент Охридски и Државниот универзитет во Тетово. Меѓутоа на располагање ни се и универзитетите во Белград и Миногеолошкиот универзитет во Софија, доколку имаме потреба од ангажман на наставен кадар. Предпоставувам дека правите одредени анализи на пазарот на труд. Што велат тие анализи? Потребни ли се кадри кои што излегуваат од вашиот факултет? Во кои области најмногу недостасуваат? Најмногу недостасуваат рударски инженери. Рударски инженери, така да анализата на пазарот на трудот покажува дека овде ќе има потреба за такви кадри, со оглед на тоа што дека во скоро време треба да се отворат рудниците Казандол во близина на Валандово, рудникот Иловица кој што треба да стартува некаде 2017 година, понатаму во фаза на проектирање и рудникот Кадијица, во фаза на доистражување е на јалиштето Плавица во непосредна близина на Кратово, така да мислам дека ќе има недостаток од дипломирани рударски и геолошки инженери. Исто така се барани и кадрите од индустријската логистика, кои што сега со отварањето на трговско-развојните зони се многу барани од страна на странските инвеститори. Предпоставам дека имате солидни лаборатории кои што може да се изведува и таму настава. Колку се користат од страна на студентите, на стопанството можеби, или пак на научно-наставниот кадар кој што извршува истражување, има ли некои значени резултати кои што произлегуваат од тие лаборатории кои што ви може да ги споменам? Да, имаме софистицирани лаборатории, нели, со донацијата на владата на Република Македонија за формирање на научно-истражувачки лаборатории. Факултетот за природни и технички науки е опремен со лабораторија за микроскопија и електронска микроанализа, теренска лабораторија за животна и работна средина и лабораторија за минерална технологија, каде што имаме неколку одели, одел за ренгенска дифракција, флуоресцентна спектроскопија и потенциометриско гранулометриски испитувања. Поголем дел од овие лаборатории се многу активни. Тука би ја спомнам теренската лабораторија за животна и работна средина, која активно учествува во
мерењата на микроклиматските услови во рудниците и во индустријски постројки. Значи, овие лаборатории се во фаза на во процес на акредитација и веќе се во завршна фаза, така да во најскоро време ќе добијат и препорака за акредитирање од Институтот за акредитација на Република Македонија. Значи, овде ги вклучуваме студентите во мерењата и така тие се вклучени во обработката на податоците, ги ангажираме и така. Излезени си конкурсите за вториот и третиот циклус на студии. Што очекувате овде во втор, трет циклус на студии? Исто така очекуваме добар интерес и на студиите на вториот и третиот циклус, може би послабо на третиот циклус, со оглед на искуството до сега, каде што имаме некаде около 3 до 4 докторанти запишувани. Меѓутоа, на вториот циклус бројката е поголема, значи тука ги нудиме студиските програми за рударство и геологија, тука е и студиската програма по индустријска логистика, како и студиската програма за инженерство на животна и работна средина за едногодишните студии и за, тоа се едногодишни студии, и студиска програма за инженерство на животна средина, која што е која што трае две години. Кои се вашите планови? Вие сте дел од менеджментот на овој факултет. Кои се плановите за развој на факултетот? Може би на дополнување со нови студиски програми, учење на далечина сега е, не знам, модерно? Па да, секако дека факултетот за природни и технички науки ќе ги следи трендовите на развој на високото образование во Европа и во светот, секако дека ќе понудиме нови студиски програми кои ќе се атрактивни за пазарот, актуелни на пазарот. А тука планираме, нели, да секако да ги подобриме студиските програми по рударство и геологија, кои што се традиционални, нели, со нивно осовременување, и секако и тука се и студиите за архитектура и дизајн, каде што имаме голем интерес на студенти кои што, нели, преку вториот циклус ќе се го заокружат своето студирање. Продекане, ви благодарам за разговорот и посакувам многу среќа и да запишете што повеќе студенти. Благодарам и на вас што ми давате прилика да излезам пред радиото. Благодарам.